This way. Now I move. Ете, ангелчиња, стигнавме Додж Сити за големата прослава. Супер, исто е како во старите денови на Дивиот Запад. Да, со сите оние кучи, крачци, со пирачи на возови. Доста, Бренда. Еве ја кучијата. Ајде да се повозиме. А јас можам да видам каубој Каменко. Еве и поштата заедно со парите. Носете ги во банката. Еднаш градоначалнику Вилкинс. Сега пони. Ова е супер. Се возиме со вистинска поштенска кочија. Да, со вистински пантици зад нас, гледајте. Јас ќе ги запрам. Капетан Каменко! Помош! Не ограбуваат! Не плашете се, девојки! Сево ова е составен дел на прославата и грабежот те лаже. Добре, сега е готово. И дајте ги, не правете се многу храбри. Ја ќе ги запрам. Ај, супер! Леле, каков херој! Па, фала ви. Некако глупаво изгледа. О, каква одлична идеја за прослава. А особено шерифот. Страшен е. И Маршал страшен. Добра работа, шерифе. Ей, а каде се парите? Ги нема. Ова не беше планирано. Бандити. Мора вистински да ги украле парите. Стојте таму. Добро, каде се парите? Пари? Кои пари? Парите што беа води садјиве. Ма не знаеме за што зборувате. Не сме зеле никакви пари. Тоа се чисти, градоначалнику. Не можеме да ги задржиме. Но не напуштајте го градот. Градоначалнику Вилкинс, ние би можеле да ви помогнеме. Хвала ви за понудата, девојки. Но шерифот сака сам да го реши проблемот. Шерифе, почувајте ги париве додека не се реши работава. Чудо зна. Ама што ли значи? Не знам. Ајде да одиме и да ја провериме она штала. Може би ќе најдеме нешто таму. Ама убава, лиджавче. Бричење и стрижење, господине? Ете, го пребаравме целото место, но не најдовме ништо сумнително. А камо ли пак украдените пари? Бандитите очигледно направиле нешто со парите. А ние ќе дознаеме што. Еј, Каменко, па што е тоа? А тоа е лепак во спреј. А што ли дара лепилово во спреј скриено во сено? Не сум сигурна, но мислам дека ја најдовме втората трага. Дојдете, ангелчиња, одиме да ги спрашиме бандитите уште еднаш. Гледајте, бандитите одат во салонот.
Дойдете. Сакаме да ве прашаме нешто во врска со грабежот на кочијата. Веќе му кажавме на шерифот се што знаеме. Парите не се кај нас, и не знаеме ни каде се. И тоа е се. Ајде, мораме да ги следиме. Чекајте, каде е Каменко? Каменко, доаѓај! Мораме да ги следиме бандитите. Мислам дека поминаа од овде. Од овде. Ма овде нема никого. Па тој не заклучил. Каменко, мораш да ни помогнеш. Капетан Каменко! Баш ти, сега. Сега ли требаше да ми снема енергија? Бренда, па тоа е Каменко. Кој е ова? Гледајте, има нешто. Тоа е банкнота од 50 долари. Банкнота од 50 долари? Ха, да, сега е јасно. Со ова, плюс лепилото во спреј што го најдохме во шталата, мислам дека знам каде се скриени парите. Знаеш? Да видиме. Ма мора да не извадиш од овде. Нема проблеми. Запри ги, Каменко! Капетан Каменко! Капетан Каменко ќе ги запре разбойникот. Разбойникот е си од Лука. И сега конечно да го разоткриеме крадецот. Што? Возачот на кочијата? Но каде се парите? Парите се то време биле овде. Биле скриени во поштата. Неверојатно. Како го откривте тоа? Едноставно. Само ги составивме познатите факти. Ја пребаравме шталата и ја најдовме оваа празна лименка од лепило во спрет. Но, тоа не ни значеше многу додека Каменко не падна во брашното. Каде што најдовме банкнота од 50 долари. Крадецот очигледно залепил брашно на парите за полесно да ги скрие во поштата. Планирал да ја фрли вината на божените бандити. И после да се врати по десадите. Одлично, девојки, навистина го решивте случај. Само, има една работа што уште не ми е јасна. Не сативме од каде оној отпечаток од брашно на десадите. А сега веќе и не е важно. Главно, ја решивте мистеријата. А, да, клучот. Тоа беше знакот на десадите. А тоа значи дека и шерифот бил вмешан. Каменко, пати го! Последна станица. Значи шерифот бил запрека во ова. Точно. Возачот на кочијата не можел сам да го направи ова. Единствената грешка на шерифот е што го замачкал клучот со брашно. Девојки, вие ја спасите посадата. Не заборавајте го и капетан Каменко. Дело заслугите се и негови. Па те речено, каде е Каменко? Ти си на ред, партнеру.